Легендата вели дека некогаш овде се наоѓал штип кој бил пробиен од освојувачки војски. Пробиен штип или проби штип, стариот град се наоѓал во местноста Грамади. Ова рударско место, богато со злато, сребро, е мета на желби и интереси на сите војски и освојувачи. Доказ за тоа е овој бункер, граден од германската војска за време Втората светска војна. Из вековите наназад, од пробиштип и околината се изнесени небројани богатства. Останаа топоними кои сведочат за некогашните богатства, како тарапана, кај што се ковале парите, гури кај што се топела рудата, шталковица кај што се копала рудата, шлегово кај што живееле рударите, шлезите. Но, останаа приказни, легенди и ова минералошка збирка која навистина вреди да се види. Се наоѓаме во местноста Богородица. Од овде за прв пат се здогледува преубавиот Лесновски манастир. Пустиножителот Гаврил повеќе од 30 години молитвено тихувал во околните пештери. Тие се создадени од вадење на воденичен камен, а некој се природен феномен. Според житието на Свети Гаврил Лесновски, напишано според Станислав Граматик во 1330 година, оваа света обител за прв пат ја подигнал преподобниот Свети Гаврил Лесновски во 11. век. Црквата има двојна посветеност. На архистратегот на небеските сили, архангелот Михаил, и на Свети Гаврил Лесновски. На овој камен е запишано: се создаде овој светол и чесен храм на великиот војвода на небеските сили, архангелот Михаил. Се создаде и се заврши во времето на крал Стефан со трудот и издатоците на Божиот слуга, великиот војвода Јован Оливер во 1341 година. Овој преубав иконостас е прво дело на Петре Филиповски гарката, изработен по настојување на игуменот Теодоси. Во 1342 година, деспот Оливер од темели ја изградил новата црква. Пет години подоцна, Лесново станува епископски трон на Злетовската епархија. Секогаш и во сите векови света е оваа земја по која чекорам. Не знам за вас. Јас ја наполнив душево. А ако сакате да го нахраните телото, во Лесново, Бога ми, убаво ќе ве нагостат. Е, мојата чудесна земја.